Во калкулантска игра во која публиката виде повеќе тактизирање отколку квалитетен фудбал, Осагово претрпе минимален пораз од Тиквеш 1930 со резултат 1:0. Гостите не ја убедија публиката дека имаат состав за највисоки дострели во второлигашката конкуренција, но и Осагово дека има квалитет да се избори за опстанок во второто по квалитет натпреварување во државата. Единствено вредно на овој натпревар се голот на гостите постигнат во 59-та минута и исклучувањето на домашниот тренер Андов, а пред крајот на средбата и на Мојсов кај Тиквеш. По водството на гостите, кога немаше што да се загуби, домаќините ја отворија играта и притиснаа кон противничкиот гол, меѓутоа немаа сили да израмнат, бидејќи Кавадарчани организирано и добро се бранеа. По овој трет по ред пораз, Осагово е без освоен бод на дното на табелата пред Плачковица, која има еден бод. Во четвртото коло Осагово му гостува на Кит Го во Пехчево. Но еве ги резултатите и од другите натпревари. Во Струмица, Беласица, Каменица Саса 2:1. Во Гевгелија, Кожух победа 2:1. Во Радовиш, Плачковица, Кит Го 1:1 и во Крушево, Питу Гули, Брегалница 0:6. На табелата водат Брегалница и Беласица со по максимални девет бода.